Карпош ја имаше таа чест и можност, како партнер на Македонската академија на науки, да влеземе во еден ваков убав европски проект, пред се поради предусловот кој што за нас е битен, дека ние веќе во 2012 година стекнавме едно огромно искуство, лично како општина Карпош во рамките на Република Македонија, во примената на обновливите извори на енергија. Значи, имаме над 70 објекти кои што користат обновливи извори. Тоа се термални пумпи, дрвен чипс, значи повеќе видови на обновливи извори на енергија. Овој проект ни е можност да одиме уште еден чекор понатаму, што би значело дека она што до сега беше поединачни објекти, како колективни стамбени згради или индивидуални објекти, како и школите и градинките што ги имаме во општината, да размислуваме за помали модуларни системи кои ќе опфаќаат неколку такви објекти, кои заеднички би се грееле и ладеле, односно пандан на она што сега кај нас е системот на топлификација, но не со мазут, не со фосилни горива, туку баш со обновливи извори на енергија. Проектот е Cool Heating, кој што е финансиран од Европската комисија и преку програмата Хоризонт 2020, која што финансира проекти за наука, технологија и развој. Меѓутоа, што е битно е дека не е овде опфатена само она научна димензија, туку се поддржува партнерство со општини и други чинители и во таа насока, со големо задоволство можам да кажам дека е остварено едно партнерство со општината Карпош, кое што, да речам, може да биде добар пример како може да се придонесува за поголем продор од различни, да речам, аспекти, за поголем продор на нови и чисти технологии, за бенефит општо на сите граѓани, не само на општината Карпош, но и на Република Македонија.